Почитувани граѓани, скандалот со кражбата на доменот zbogumnikola.mk е огромен и ја потврдува партизацијата на институциите во Македонија. Рековме дека ќе испитаме кражбата на доменот zbogumnikola.mk, купен од СДСМ, и вмешаноста на јавната установа Марнет. Соопштувам дека се вмешани институции на системот. Вмешана е јавната установа Марнет. Вмешани се повеќе луѓе и правни субјекти. Еве што откривме досега. Знаете дека преку ноќ доменот продаден на СДСМ, Марнет го регистрираше на друго име, на име на индивидуален земјоделец Новакови од Велес. Но слушнете што се случува. Во Марнет е вработено лицето Новак Новаков од Велес. Новак Новаков од Велес е вработен во Марнет, а zbogumnikola.mk е регистриран на Новакови, индивидуален земјоделец од Велес. Еве како одеше се. Откако СДСМ доби потврда за купување на доменот, нецели 24 часа подоцна се појавил извесен Новакови, индивидуален земјоделец од Велес, кој преку приватен регистрар побарал од Марнет да го купи доменот zbogumnikola.mk и експресно го добил. Текот на случајот покажува дека откако е направена кражбата на доменот преку Новакови, од Марнет направиле пререгистрација на доменот на име на непостоечка фирма Солепром. Ден по нашата пресконференција, кога на Марнет им стана јасно дека не можат да се извлечат од скандалот, доменот е пререгистриран на трето лице. На извесен Ванчо Петрушевски од Добри Дол. Еве го документот што го потврдува тоа. Додека јавната установа Марнет јавно со соопштенија тврдеше дека доменот не е украден од СДСМ, во нивниот регистар експресно го префрлувале доменот од Новаков преку Соле на Ванчо. Од самиот почеток кажавме, ова е класична злоупотреба на институциите од страна на Никола Груевски и неговата власт. Власта на Груевски мислеше дека ако го украде доменот zbogumnikola.mk, ќе се спаси од информациите за нивните злодела. Граѓаните за нив одбројуваат преку zbogumnikola.com. Но овој случај ја потврдува дрската партизираност на системот на Никола Груевски, што работи како машинерија за пари на фамилијата, а не за интересите на граѓаните. Ако институциите на системот ова се дрзнале да го направат на најголемата опозициска партија СДСМ, што има претставници во претходната влада, што се случувало и се случува со граѓаните и фирмите? Почнавме да го демонтираме криминалниот систем на власта на Никола Груевски и ќе ги ослободиме институциите, граѓаните и фирмите. Благодарам. За сега знаеме само дека е вработено во Марнет на договор со определено време на една година, кој што има можност да се обновува.